Рестайлингот на третата генерација на Ford Kuga дојде во вистинско време. Направено е ретуширање на целата каросерија, но повеќе на деталите. Како што се гледа на предниот дел, сега маската е посплесната и пораширена, а таа е врамена со новите LED фарови кои имаат потполна LED функција. Во изведбата ST Line, која денеска ја тестираме, видливи се цитати на предницата кои даваат дополнителна емотивна форма на целиот дизајн. Форд Куга се надпреварува во натрупаниот C-сегмент на спортско-корисните возила, па затоа и дизајнерите на Форд ги користат во обичаените рецепти што ги применува и конкуренцијата. Веќе од најслабиот мотор достапно е ST-Line нивото на опременост, кое од надвор, како што реков, на предницата се одликува со LED фаровите и емоционално цитати, но од страна се забележуваат 18-инчните тркала и овој потек кој е сместен помеѓу тркалата, додека на задниот дел повторно дизајнерите се вратија на спортските цитати кои ги препознаваме и на стоп светлата, но и на браникот кој е домакин на двојните издувни гранки. Веднаш заднив е гепекот кој е најмал во класата. Тоа може би на хартија изгледа фрустрирачки, но во реалност ние не забележавме поголеми проблеми за сместување на нашата опрема. Внатрешноста се пресликува импресијата од надворешниот дизајн. Се е во спортски дух направено и во духот на нивото на опременост ST-Line. Куга е дел од германската стара школа. Тоа значи дека таа има тврдо подпирање, како впрочем и сите германски автомобили. Со низините димензии таа не е меѓу најголемите во класата, но дефинитивно е една од најдобрите за возење во неа. Ford е компанија која многу обврнува внимание на возните карактеристики, а тоа се случува исто и кај спортско-корисните возила. Затоа Куга е една од најомилените спортско-корисни возила кај флотните купувачи, бидејќи таа пружа чувство не само на просторност и на добра завршна обработка, туку таа овозможува и добри возни својства. Впрочем, на овој пат каде што сега ја возиме Кугата, таа се покажува како достојна на своето педигре. Ќе се вратам во внатрешноста. Удобноста е на високо ниво, доколку не ви пречи малку потврдото подпирање, кое на нерамен пат ги пренесува и вибрациите на седиштата. Но за оние кои сакаат да ги стават во прв план возните свойства, тогаш ова никако нема да им пречи. Посебно која ќе го почувствуваат управувањето, кое ви дозволува да се играте со оваа висока каросерија. Во своето ST-Line издание Куга има избор на повеќе мотори. Денеска ние го тестираме влезниот модел. Моделот со 1,5 литрен EcoBoost мотор кој испорачува 150 конски сили. Тој е впарен со 6-степен мануелен менувач и подсетува уште еднаш на старото школо. Ако го сме кај старото школо, тогаш во прв план секогаш се возните својства
и перформансата на моторот. Со намалувањето на дозволената емисија на издувни гасови, почнаа да се намалуваат и моторите во сите модели. Тој не е еден од најексплозивните. Впрочем, забрзувањето од 0 до 100 на оваа изведба е долго. Некаде околу 9,8 секунди. А што се однесува до економичноста, таа се движи во рамките на очекуваното. Иако производителот декларира потрошувачка понекогаш и пониска од 6 литри, нас тоа не ни тргна од рака. Просечната потрошувачка на Куга ни е 8,2 литри, што, доколку се земе во предвид неговијата кубатура и сила, но и високата контура на Куга, тогаш тие параметри покажуваат разбирливи граници. Во нивото на опременост ST-Line тешко е да се најдат замерки и недостатоци во опременоста. Може би малку збунува старомодното решение на 8-инчниот монитор да биде поставен на врвот од централната конзола и да нема никаква комуникација, односно допир со дигиталната инструментабла. Но користењето на SYNC системот кој оди преку овој монитор е едноставно и интуитивно. Навистина, раскошна опременост, од тапацирите, употребеноста на материјалите, до атмосферата која владее во внатрешноста. Зачинето со многу добрите возни свойства и одличната управливост, цената од 35.000 евра може би е дискутабилна, но се наоѓа во рамките на останатите конкуренти. Со својата појава, технологија и возни свойства, Куга ја оправдува својата улога. Улога на која Форд многу очекува. Со плагин хибридните изведби, Куга е најпродаван SUV на европскиот пазар. А со изведбата со 1,5 литрениот турбаш од 150 конски сили, таа има шанси да стане едно од најпродаваните спортско корисни возила и на балканските пазари.